За надоградување на своите знаења и нивна практична примена во обуката на возачите, Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата на инструкторите во автошколите од југоистокот во испитниот центар во Струмица им подели прирачници за подготовка за полагање на стручниот испит. Станува збор за дело во кое преку практични примери инструкторите ќе може да добијат лиценца, но и да ги пренесат своите знаења кон кандидатите за возачка дозвола, сѐ со цел да се намалат последиците од човечкиот фактор во сообраќајот. Со цел улеснување и унапредување на целиот овој процес, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата изработи посебен прирачник, кој што всушност го носи и насловот Прирачник за подготовка за полагање стручен испит за работа во автошкола и испитен центар. И овој прирачник всушност е прилагоден на потребите на стручниот кадар во автошколите и испитните центри заради успешно и ефикасно завршување на целиот процес на лиценцирање. Прирачници добија претставници на сите 12 автошколи од југоистокот. Според Ристо Манчев од Републичкиот совет, станува збор за илустрирана книга со која инструкторите во автошколите и испитните комисии ќе може да ги надоградат своите знаења и да ги пренесат на кандидатите, бидејќи вршат обществено одговорна работа, а бројките покажуваат алармантни податоци. Се издвојуваат три фактори како клучни, тоа е факторот човек, факторот возило и факторот пат. Статистичките податоци покажуваат дека факторот човек и понатаму останува клучен фактор кога станува збор за предизвикување на сообраќајни незгоди со фатални последици. Според статистичките податоци, годишно на ниво на држава околу 130 до 150 лица го губат животот во сообраќајни незгоди, а околу 5000 лица се повредени во сообраќајни незгоди. Тоа всушност се само податоци кои потврдуваат колку е одговорна работата на стручниот кадар ангажиран во автошколите и во испитните центри. Промоцијата на првиот прирачник беше дел од активностите на секторот за превенција при Струмичката полиција заедно со Републичкиот совет за безбедност, сѐ со цел инструкторите по автошколите добијат дополнителни знаења како за продолжување на лиценците за работа, така и за подобро обучување на кандидатите за возачки испит.